Колку се заштитени пешаците во сообраќајот и колку често тие се жртви во сообраќајни несреќи? Доста често во билтенот на секторот за внатрешни работи Штип се пријавени сообраќајни несреќи во кои учествуваат пешаци, при што постојано се апелира на внимателност и почитување на сообраќајните правила и прописи. На почетокот на месецов, сообраќајна несреќа во која учествуваше 15-годишно девојче е пријавена во полицијата. И на самото видео се забележува како товарно моторно возило удира малолетник кај Народниот театар во Штип. Од полицијата велат пријава има. Возилото било управувано од 21-годишен возач, а девојчето со телесни повреди е пренесено во клиничка болница Штип. По направениот лекарски преглед е пуштено на домашно лекување. Запознаен е јавен обвинител и е извршен увид на лице место. Од секторот за внатрешни работи Штип велат дека полициски службеници постојано се на терен, ама потребна е поголема внимателност и одговорност од страна на сите учесници во сообраќајот. Апелот стои да се почитуваат сообраќајните правила и прописи со цел заеднички да се придонесе за побезбедни патишта.